Понекогаш во мојот сон ќе се јавиш како срна визненада што бека. Доаѓаш, а те нема. Не знам што правиш. Од бескрајот го слушам твојот глас сега. Понекогаш доаѓаш како чедна евридика, низ понори и понорници во мојот пекол. Заумно ја гледам таа камена слика што исчезнува низ реката во векот. А може ли да се опише животот, таа драма, огромна пустина во мојата душа, кога сум со тебе, а ти си сама? Изворот е пресушен, нема библиска сила. Останува само твојот глас што го слушам, глас, килибар, срма, невидлива свила. Ти што премногу веруваш во зборовите, го најде клучот и замина во некој свој свет. Тешко дишеш, оти не знаеш во кој крај крајот ќе ти биде. Во кое море златното руно ќе го најдеш. Немирна мисла во мозочните гроздови се вгнездува, таму кај што писма се поретко доаѓаат. А знаеш ли дека мое дете носиш во телото темно како ноќ од катран? Во кој Орион пристан ќе најдеш кога тргнуваш, а бескрајот е невидлив, морето несовладливо? Кога се будиш од кошмарен сон, кажи кој во мене беснее и болен рез подготвува, кој од гнездото топлината ја краде. Одминуваш и крикот ни се враќа денни од возбуд и ноќе од надеж, а ликата твоја се губи како зборовна искра и луња во јазично гнездо. Се распарчува твоето тело на 600 песни. Грубиот рев и бес затворен во нас. А ти одминуваш капка по капка. Таа игра ја претвораш во ништожна болка, таа игра, тој живот, таа драма на таганка. Тешко е да обстои еден човек со подигнати раце за предавство, кога го освојуваш сложениот живот, како што се освојува живиот збор. Кога те нема, во мене си. Менуваш хоризонти кои извираат под коренот, освојуваш стрнини, се бориш со морски бури и ги смируваш во душата, кога те нема. Си приспомнуваш, будењето е посилно од миливоста, надежта е поголема од пепелта. И би смрт, длабока како ноќно море, и би живот, подолго од векот човечки, ти меѓу смртта и песната, јас среде животот, а секој кон својот сонуван и стварен свет ке тркне.